Над 10.000 нови директни работни места ќе се отворат од странските инвестиции кои ги најави премиерот Груевски од Тетово, Штип, Битола и Скопје. На Народниот собир од Тетово Груевски најави дека 4 странски компании ќе инвестираат во Тетовскиот регион и ќе се вработат 3.000 лица. Италијанска компанија специализирана за производство на минибуси, компанија од Белгија снабдувач на метал во преработувачкиот сектор, италијанска компанија за производство на печки и американска од автомобилскиот сектор ќе инвестираат во Тетовско. Американска компанија ќе инвестира 16 милиони евра во ТИРС Тетово и тоа во фабрика за производство на компоненти за автомобилската индустрија, со која се предвидува отворање на 2500 директни нови вработувања. И тоа е одлична вест за регионот. 2500 вработувања за Тетовско, Гостиварско, за Јегуновце, за Правеница, за целиот овој регион. Од Штип Груевски најави 200 дополнителни вработувања во Johnson Controls, старт на Technical Textile и 600 нови вработувања, како и подпишување договор за инвестирање со Амфенол. Груевски изјави дека холандската антура, која во Кочани инвестираше 6 милиони евра, има вработено 100 лица во наредниот период, ке го зголеми бројот за уште 200 нови вработувања. Во финална фаза е одлуката за инвестиција од 15 милиони евра и 300 вработувања во проби Штип. Груевски најави нова инвестиција, италијанска Кондево ке инвестира 40 милиони евра и ке вработи над 250 лица. Компанијата Кондево од Италија, лидер во производството на топлотни разменувачи за бојлери и добавувач на светски познатите производители на бојлери, не информираше дека донесе одлука за инвестирање во технолошко-индустријската развојна зона во Штип. Инвестицијата во вкупна вредност од над 40 милиони евра и минимум 250 нови вработувања во период од 5 години. Од Народниот собир во Битола, премиерот најави 3 нови фабрики во тој регион и над 750 вработувања. Од Народниот собир во Скопје пак, Груевски најави 6 нови странски инвестиции кои вкупно ќе вработат 4500 луѓе. Освен инвестицијата во Тетово, најави инвестиции во Велес, Прилеп, Василево и во зоната во Скопје. Во досегашниот период, само во странските капацитети се вработени над 11.000 работници и тој број се којдневно расте. Годинава се очекуваат нови 25 странски компании кои ќе креираат нови над 13.000 работни места. Сите овие напори влијаат и врз намалувањето на стапката на невработеност. Од 38% во 2006-та, сега е намалена на 27,6%. Во истиот период се отворени над 138.000 работни места во странските и домашните капацитети, во приватниот и јавниот сектор и преку активните мерки за вработување.